Добар ден на сите. Поздрав од Удово, од општина Валандово. Денес одиме од село до село, од човек до човек, затоа што има надеж за Македонија и затоа што жива е Македонија. Поздрав до сите, до цела Македонија, и во татковината, и во странство. Тука се луѓето. Атмосферата е добра и мотивот навистина е огромен. Мотивот е огромен, затоа што незадоволството од владата на Зоран Заев, од владата на Таче Ковачевски, од владата на Стево Пенаровски, Али Ахмети и Артан Груби е огромно. Затоа што луѓето сакаат да си ја земат судбината во своите раце. Затоа што заеднички одиме од место до место. Затоа што незадоволството поради економските причини, иселувањето и егзодусот е огромно. Затоа што Македонија има најголема инфлација, огромна скапотија. Затоа што луѓето едвај врзуваат крај со крај. Затоа што Македонија може и сака да биде подобро место за живеење. Поздрав од цела Македонија. Да победиме со 2 спрема 1. Да имаме 61 пратеник. Да има влада на ВМРО-ДПМНЕ предводена од Христијан Мицковски и после тоа да ги подобруваме состојбите во Македонија, да ја санираме оваа огромна, огромна, огромна штета која што е нанесена на нашата сакана Македонија. Затоа, порака на надеж од Удово, порака на оптимизам од Удово и да победиме заедно. Да живее Удово, да живее Валандово, да живее Македонија. Се најубаво. Чао, чао.